Гужва пред шалтерите на Управата за јавни приходи во Делчево сѐ уште нема. Како и секоја година, и оваа фирмите го чекаат последниот момент за да ги поднесат редовните годишни извештаи. Според информациите од службите на Управата за јавни приходи, досега во општина Делчево се поднесени околу 80 годишни извештаи директно во канцеларијата на Управата и околу 40 по електронски пат. Пет дена пред истекот на рокот во сите општини во државата својата обврска ја завршиле околу 16.000 фирми. Поради очекуваните гужви во последните денови, од денес службите на УЈП ќе работат до 18 часот. Управата за јавни приходи, Регионална дирекција Штип, ги известува сите даночни обврзници дека до 15 февруари ја имаат обврската за поднесување на годишниот извештај за исплатените приходи во текот на 2011 година. Истовремено, оваа обврска за поднесување на годишен извештај ја имаат и оние правни лица кои извршиле откуп на земјоделски производи од физичките лица. Истовремено ги потсетуваме правните лица дека на физичките лица имаат обврска да им достават потврда, односно пресметка за исплатените приходи, како истите би ги пријавиле тие воредни приходи во управата со поднесување на годишната даночна пријава. До овој момент во општина Делчево има поднесено околу 90 годишни извештаи, меѓутоа имаме и електронска достава, така да бројката сигурно е многу поголема. Од минатогодишното искуство, сите даночни обврзници точно дека го чекаат последниот период, односно 15 февруари, и еве ја користиме оваа можност да ги информираме дека Управата за јавни приходи, сите даночни канцеларии ќе работат со продолжено работно време, односно до 18 часот. Доколку до 15 февруари економските служби не поднесат годишен извештај за издадените приходи и ако на граѓанинот не му издадат збирна сметка за 2011 година, законот предвидува глоба во износ од 2000 до 3000 евра во денарска противредност, а за направениот прекршок на одговорното лице на фирмата ќе му биде изречена глоба во износ од 750 евра во денарска противредност. Обврска да поднесат годишен извештај имаат правни лица, трговец поединец, занаетчиите, лица кои вршат слободни занимања и други кои во изминатата 2011 година извршиле исплата на приходи на физички лица. Компаниите до законскиот рок треба и на граѓаните да им издадат пресметка за исплатените приходи, платениот персонален данок и придонесите во 2011 година. За нив рокот за пријава на приходите во годишната даночна пријава е 15 март.